Пандемијата остава психички последици кај децата. Депресија, тензија, стрес и загриженост за своите животите на своите најблиски. Ковид пандемијата се најде на врвот на листата проблеми со кои се соочуваат младите повеќе од една година. Ова донесе многу предизвици, но и потешкоти и во следењето на наставата. Најмногу додека децата беа дома. Во организација на детската амбасада Мегеши на светскиот ден на детето, децата сами ги кажаа своите проблеми. Проблемот со семејството кој го има многу деца, кога одреден број на родители кои ја изгубија својата работа, па тогаш и тие нема, имаше во домовите тензија, страв, нервоза и кој многу лошо влијае врз нашето ментално здравје. Стравот од вирусот, кој што го имавме и се уште го има кај нас, поради тоа што се плашиме да не изгубиме некој наш или ние да не се разболиме. Дека се уште има деца, чии желби, соништа и безгрижно детство се загрузени, потврди председателот Пендаровски во своето обраќање по повод Светскиот ден на детето, поради тоа упати апел до надлежните институции. На крстосниците на нашиот главен град, но и во другите градови, имаме деца питачи, десетици деца надвор од школскиот систем, имаме и деца кои воопшто не се евидентирани во матичните книги на родените. Мораме да се соочиме со овие проблеми и да најдеме конкретни решенија брзо. Апелирам до надлежните институции да не дозволиме ниту едно дете да ни е на улица, надвор од образовниот систем, маргинализирано или злоупотребено. Народниот правобранител пак оценува дека физичката дистанца и онлайн наставата влијаат врз менталното здравје на децата. Повеќе од една година децата не само кај нас, туку и низ целиот свет се соочуваат со поинаков начин на живот во сите сегменти, вклучувајќи го и образовниот процес. Физичката дистанца, онлайн наставата влијае и се уште влијаат врз децата, особено врз нивното ментално здравје и социализација, како битен сегмент во нивниот психолошки развој. Во таа насока сите чинители се должни да сторат се што е во нивна моќ и да им помогнат на децата што полесно, побезболно да го поминат овој период, без тој да остави трајни последици врз нив, посочуваат од Народниот правобранител. Светскиот ден на детето првпат во 1954 година беше прогласен за универзален ден на детето и се слави на 20 ноември секоја година за да се промовира меѓународното заедништво, потребата од заштита на децата и подобрување на нивната благосостојба. Елена Милошевска, СИТЕЛ телевизија.